Успешно заврши потрагата по трите малолетни деца кои вчера попладне побегнаа од згрижувачкото семејство во Штип. По само 2 часа, децата на возраст од 12, 14 и 16 години се пронајдени во Кочани, кај семејството каде што претходно биле згрижени. Имено децата во штипското згрижувачко семејство живееле само 2 дена. Не можејќи да се превикнат на новиот дом и средина, решиле повторно да се вратат кај старото семејство, каде што живееле 9 години. Децата се од Штип, но во моментот кога останале без родителска грижа, во градот под Исарот немало згрижувачко семејство. Па Министерството за труд и социјална политика донело одлука децата да бидат сместени во семејство во Кочани. Но пред извесен период во Штип се пријавило згрижувачко семејство, пошто Кочанскиот центар за социјални работи донел одлука децата да се вратат во Штип, информира денес директорката на Штипскиот центар за социјални работи. Откако децата вчера биле пронајдени, тие повторно се згрижени во старото семејство во Кочани.